Студентите од Битолскиот универзитет, представувани од студентскиот правобранител Бојан Петровски, бараат надлежните да ги отворат студентските домови, заради, како што вели, неможноста секој ден да патуваат за да полагаат испити. Сега, вели, е период на колоквиумските сесии, па студентите не се во можност да патуваат секојдневно од своите домови до факултетите, за да го остварат правото да полагаат со физичко присуство. Бараме да се отворат студентските домови, бидејќи видовме дека угостителските објекти веќе се отворија. Гледаме дека полека мерките се олабавуваат, но некако е чудно да не дадат начин надлежните да ги отворат студентските домови. Бидејќи сега е период на колоквиумски испитни сесии, студентите имаат потреба од престој во студентските домови со цел да си го остварат правото на полагање со физичко присуство. Бидејќи вака доаѓа дека студентите кои престојуваат во студентски домови се дискриминирани на некој начин. Затоа апелирам во име на студентите да се приспита оваа одлука и Министерството за образование и наука сепак да најде начин да ги отвори студентските домови, секако со почитување на сите мерки за заштита од вирусот, за да се чувствуваат сигурно и студентите кои ќе престојуваат таму и вработените. Повеќето од студентите од Битолскиот универзитет се против онлайн проверка на знаењето, бидејќи тоа не било гаранција за квалитетот на знаењето. Студентите генерално на нашиот универзитет се за полагање со физичко присуство и јас лично и студентите генерално, не сите, но генерално, сметаат дека подобро е да се полага со физичко присуство. Меѓутоа сега за некои категории на студенти, пример хронично болни, универзитетот дозволи секој факултет да реши дали ќе се полага со физичко присуство или онлайн. Нели сега студентите кои престојуваат во студентски домови се уште не можат да... Ако не можат да патуваат секојдневно, не можат да полагаат со физичко присуство, затоа веројатно онлайн е единствен начин за сега. Меѓутоа, пак ќе повторам, генерално студентите сме за полагање со физичко присуство и за таа цел треба да се отворат студентските домови. Владата го усвои протоколот за високообразовните институции со кој студентите ќе можат да одат на испити со маски, ракавици и задолжителното растојание од 2 метри. Во предавалните, амфитеатрите или која било друга просторија каде што ќе се спроведуваат испитите, мора да бидат обележани местата каде ќе биде дозволено седење. Доколку испитот се полага усно, помеѓу секој термин, односно распоред за усно полагање на испит, потребно е да има пауза во трајање од најмалку 10 до 20 минути. Доколку испитот се полага писмено, високообразовната установа постапува или ги реди масите клупите за полагање во просториите салите, определени за таа намена, кои треба да овозможат најмалку 2 метри оддалеченост меѓу присутните во просторијата, односно студентите, и носење заштитни маски, одржување на физичко растојание, редовно дезинфицирање на се дел од мерките во протоколот. Секој факултет ќе треба да одреди лице кое ќе врши дезинфекција, а средства за дезинфекција на обувките и рацете ќе мора да се постават на влезовите, како и едукативни материјали за превенција. Пропишано е и почесто проветрување на просториите и дезинфекција на предметите кои се користат за испити.